14-то продолжение на конститутивната седница во Собранието на Република Македонија, на која се расправа за избор на комисијата за прашања на изборите и именувањата и на која главна тема е тиранската платформа. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ бараат СДСМ да се откаже од неа и да се оди на нови избори. Од СДСМ пак смитаа дека со расправата не се почитува собранискиот деловник и дека пратениците од ВМРО-ДПМНЕ дискутираат за теми кои не се во допир со точката на дневниот ред. Тие побараа да се примине на гласање на следната точка од дневниот ред, односно избор на претседател на собранието. Пратеничката на ВМРО-ДПМНЕ Даниела Рангилова ги праша пратениците на СДСМ дали со молчењето ја одобруваат тиранската платформа која е верификувана во туѓа држава, а пратеникот Кристо Муковски изјави дека со најновите изјави на албанскиот премиер Еди Рама, тој се повеќе наликува на портпарол на СДСМ. Говорот кој привлече најголемо внимание е на пратеникот Илија Димовски, кој се обрати кон Зијадин Сила предупредувајќи го својата неспособност како градоначалник на Струга да не ја префрла на ВМРО-ДПМНЕ и немајќи што друго да изиграва најголем албанец со тоа што со сите свои изјави ги навредува македонците. Господине Сила, вие се играте со чувствата на граѓаните кога тврдите дека не постојат македонци, а исто и колегите од СДСМ се играат со чувствата на македонците заради тоа што вашите три пратеници се клучни во ова собрание и ниту еднаш не ја осудија вашата изјава со која што тврдевте дека македонци не постоеле до пред 100 години. Знаете, за да постои геноцид, мора да има тенденција на намалување на население, а не на зголемување на население. Пример, во вашето родно село, пред 100 години, пола од населението биле македонци. Денеска нема ниту еден македонец. Во вашето родно село, пред 100 години, имало црква. Во 1960 година таа црква е срушена. Може би на тоа треба да дадете одговор. Може би за тоа треба да разговараме. Ве молам, немој да отварате вакви теми и да ги злоупотребувате чувствата на граѓаните за дневна политика и да се правите најголем албанец тука поради тоа што немате што друго да понудите, заради тоа што 10 дена Струга е загадена со запалената депонија за која што ништо не сте направиле додека бевте градоначалник, па да одговарате зошто дозволувате не само македонци и албанци да дишат најнечист воздух во Република Македонија последниве 10 дена. И тука ќе продавате патриотизам и ќе кажувате геноциди и ќе хушкате народ против народ. Немањето концепт како да се дое на власт, освен да се крене омраза на албанците спрема ВМРО, е метод во кој што вие учествувавте, а го раководеше Социјалдемократскиот сојуз. Ги злоупотребувате луѓето. Еден ден вие ќе ја плаќате цената. Од албанците, не од македонците. Заради тоа што вие потфрливте како градоначалник на Струга. Заради тоа што некој друг во Тетово потфрли како градоначалник на Тетово. И сите ваши неуспеси ги префрлате на сметка на ВМРО. Зошто? Заради тоа што треба се вратите во Струга и да кажете што не сте направиле. Е, не го кажувате тоа, вам ви е полесно да кажете овие ВМРО се вакви, овие ВМРО се такви, овие ВМРО се не знам што. Представувате тука црни ѓаволи. Ве молам, не чепкајте во теми, прво, кои што не ги познавате, второ, во теми кои што предизвикуваат негативни реакции. ВМРО-ДПМНЕ продолжуваат со реплики, контрареплики и барајки дискусија се додека СДСМ не каже што договориле од така наречената тиранска платформа.